Посредникот во македонско-грчките разговори за разликите околу името во неговата адвокатска канцеларија има одвоени средби со грчкиот преговарач Адамантиос Василакис, а потоа и со македонскиот Никола Димитров и шефот на кабинетот на премиерот Мартин Протогер. Прашан од новинарите по едночасовната средба со Нимиц дали е задоволен од разговорите, Василакис изрази и резервираност. It's too early to say anything. Сѐ уште е рано за конкретни оценки. На посредникот Нимиц му најавил дека ако другата страна инсистира на двојната формула, евентуалниот нов предлог за разликите за името ќе биде мртов. Покрај силниот притисок на грчката страна за предлогот да биде одложен, Василакис на Нимиц прецизно му порачал дека и покрај тоа што прашањето за нацијата и јазикот не се дел од преговорите, Атина нема да се согласи граѓаните на Македонија да се нарекуваат исто како и неговите сонародници во Северна Грција. По одвоената средба со Нимиц, македонскиот преговарач Димитров во куса изјава за медиумите оцени. Од наша страна беше направено сѐ да се зачуваат, да се зајакнат македонските позиции во овој процес и да се заштитат интересите на државата и на нацијата. Во рамките на овој контекст и она што е можно, беше сѐ направено. За попладнево е најавено заедничка пресконференција на претставниците на Македонија и на Грција со посредникот Нимиц во седиштето на Обединетите нации во Њу Йорк. Според информациите во Њу Йорк, медијаторот Нимиц разговара со Димитров и Протогер за неусогласените позиции во македонскиот државен врв и што би се случило доколку повторно една од страните го отфрли неговиот најнов предлог. Јане Бојаџиевски, Глас на Америка на македонски, Њу Йорк.